Превенција на хронична бубрежна болест кај лица со диабетес се насловена едукативната работилница организирана вчера вечер во Занаетчискиот дом од Центарот за диализа Диаверум и Сдруженијето на диабетичари Куманово по повод Светскиот ден на бубрегот. Присутните имаа можност да слушнат и да се подсетат која е главната функција на бубрезите, од што е изграден бубрегот, што се случува доколку бубрезите не ја извршуваат својата функција, кои се причините за бубрежната болест и слично. Предавач и едукатор беше доктор Надица Мисов, специјалист, интернист, нефролог. Што се случува ако бубрезите не си ја извршуваат својата функција? Кога бубрезите откажуваат, се нарушува нивната функција да ги филтрираат отпадните материи од крвта. Тие отпадни материи се задржуваат во телото на човекот. Ако бубрезите не можат да ја извршат својата функција и да ги отстрануваат течностите и вишокот на течности, тогаш тие ќе се задржат во телото. Имаме појава на зголемен крвен притисок и оптеретување на срцето. Симптомите кои што може да се појават од задршката на вода и задршката на овие отпадни материи се гадење, замор, малаксаност, несоница, појава на висок крвен притисок, појава на отоци на нозе, на стапала, на стомак, појава на отоци околу очите. Кои се најчестите причини кои доведуваат за бубрежна слабост? Постојат неколку. Покачениот крвен притисок е ризик фактор 1 за оштетување на бубрезите. Постојат неколку наследни болести кои што доведуваат до оштетување на бубрезите. Сите инфекции и воспаление на бубрезите може да доведе до хронична бубрежна слабост. Обструкции, тука би ги кажала каменчињата во бубрезите, кои што можат да го стопираат патот на урината. Постојат лекови, посебно лековите за болка, аналгетиците, кои што се со штетно дејство врз бубрегот и исто така може да донесат до хронична бубрежна болест. И на крај ќе го спомнам диабетесот. Диабетесот е една од водичките причини за хронична бубрежна болест. Појавата на терминална бубрежна болест кај лицата со диабет е 10 пати поголема отколку кај обичната популација која што нема проблеми со зголемено ниво на шеќер во крвта, велат надлежните. Според доктор Мисовска, 80% од случаите на хронична хемодијализа се пациенти кои што страдаат од диабет, од покачен крвен притисок или комбинирано од двете заболувања. Бројот на заболени од диабет во нашата земја е континуирано во експанзија и во моментов некои последни бројки што ги имам се околу 185.000 заболени, од кои што сега Зоран ми споделе дека околу 45.000 се на инсулинска терапија. Во општата популација, едно од 9 лица има диабетес. Едно од 10 лица има хронична бубрежна болест. Диабетот е една подмолна и тивка болест, тивок убиец на организмот и делувам на многу таргет органи. Таргет орган е окото, каде што диабетесот предизвикува оштетување на малите крвни садови на окото. Доведува до диабетична ретинопатија, појава на покачен очен притисок и појава на катаракта, односно народски кажаното перде на очите. Делува на малите крвни садови на срцето, кои што го исхрануваат срцето, и малите крвни садови кои што исхрануваат мозокот и е ризик фактор за појава на срцев удар и мозочен удар. Што можеме да направиме за да ги зачуваме нашите бубрези да бидат здрави ако имаме диабет? Двата главни фактори се контрола и следење на шекерот во крвта и контрола на крвниот притисок. Диализата е најчесто застапен метод во нашата земја за третирање на крајниот стадиум на бубрежната болест. Најоптимален метод на лекување на бубрежната болест е трансплантација на бубрег, која може да биде од жив донор или од кадавер, а дарителот може да биде познат член од семејството или пак непознат дарител.